Циклонот Клара, кујминатиот период без снеше над Западна Европа, од утре доаѓа во средиштето на стариот континент и средното Средоземје. Веќе се приближува кон Балканскиот полуостров, а нема да ја одмине и Македонија. Според предвидувањата на метеоролозите, оваа појава треба да донесе на облачување по интензивни врнежи од дожди и намалување на температурите. Европската метеоролошка станица за утре издаде метеоаларм, според кој цела Македонија е ставена во жолта алертна фаза. Метеоролозите уште за вечерва најавуваат големување на облачноста и услови за врнежи од дожд. Вторник ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и грмотевици, слаб ветер од променлив правец, а во западните предели ќе дува слаб североисточен ветер. Утринските температури ќе се движат од 12 до 23 степени, а дневните температури ќе бидат во опаѓање и ќе се движат од 23 степени до 33. УВ индексот е 4. Врнежи од дожд се очекуваат си до крајот на неделата.